Окей. Добър ден, криптоентузиасти! Добър ден, следачи на каналът на Криптофил! Още едно издание на Криптомлавети, къде ще Криптофил отлучи да ни биде гостин. Значи го правим ова како заедничка организация. Со това, што денеска веќе објавивме на нашиот канал, тега ќе разговараме на три главни теми, меѓу кои првата главна тема ќе биде Ethereum, Solana и потенциално Altcoin Spot ETFs. Потоа ќе оставиме на Криптофил да ни каже што е ново, затоа што знаете дека он е доста специфичен, кога станува збор за крипто има доста нови проекти во кои што работи, како и за крај би сакал нели да оставиме еден дел каде што ќе разговараме за ликвидации и тоа поточно нели за најголемите продавачи моментално, а тоа се Германија и Mt. Gox. Со тоа што нели на крајот имаме една многу битна најава, останете до самиот крај на видеото каде што ќе разговараме за потенцијалниот митап кој што го планираме заедно со Криптофил. Значи тоа ќе биде во организација во градот Прилеп потенцијално, но останете до крајот на видеото каде што ќе поразговараме малку повеќе за тоа. Прво ќе оставам на Криптофил да се представи и после можеме да влеземе право во првото прашање. Пред се, Антонио, благодарам уште еднаш што се договоривме за да бидам гостин кај тебе. А јас немам многу македонци кај мене, за жал, се уште. Знам дека кај тебе 100% са македонци, но заради што мој канал е на англиски, немам многу голем број македонци, но после нашето прво ова AMA што го имавме пред колку, пред 6 недели некаде, имав толку многу луѓе ми пишаат и толку сум благодарен заради тоа што сите ме прашуваа благодарност до Антонио, затоа што се поврзавте и немаш представа колку убави зборови сите зборуваат за тебе. А колку те фалат сите, и викам, сигурно му плачеш некој динар под маса, и му викам, и сите ме прашуваат, толку се заинтересирани да научат, значи, не ме прашуваат, дај, кај да направам пари одма, дај ми 5x, 10x, туку прашањето е, од сигурно 15-20 луѓе добив, првата недела, добив каде да започнам, што треба да правам за да научам, за тоа што јас го правам, yield farming, а нели нодови и сите тие работи. И тоа е точно што ти се обидуваш да го направиш како преку едукација, а јас се обидувам преку преку едукација, ама директно фарминг, лайф фарминг тоа што го правам. Практичен пример. Да, значи сето со живи примери in life. И баш денес имам некои ликвидити за да ми покажам. Точно рендер го одбрав за тебе, затоа што видов дека си купил рендер. И точно рендер го зеров, оти го правам фарминг од вече неколку недели, и ако цената падна долу, јас вече правам пари. И интересно е, останете до крај, а посебно за тоа што разговараме за некој митап, се договараме за во Прилеп да биде, една скара да јадиме после тоа, нормално. Останете до крај да гледате, Антонио, повели да почнеме со прашањава, што имаш да споделиш првин, па после се поред. Ева сега, значи кога веќе мојот скрин е споделен, чисто нели да влеземе директно во првото прашање, уште еднаш благодарам Фил. Јас се надевам дека што повеќе луѓе ќе гледаат и твојот канал, многу е битно и практично пример на сето ова што го зборуваме. За жал тој дел кај мене е доста незастапен, така да затоа и нели уште од самиот почеток, на сите оние кои што гледаат нашиот канал, може да ги следат и содржините на Криптофил. Од друга страна не заборавајте дека на Криптофил и каналот и сите негови содржини посебно на македонски ги споделуваме на нашата Facebook страни, на нашите социјални мрежи и во ово видео, во дескрипција, ќе може исто така да го најдете и неговиот канал. На тој начин многу лесно ќе може да го следите Фил и неговите нови содржини. Е сега, за почеток, значи една многу битна тема, затоа што на нашиот канал оваа тема ние работиме година дена наназад, посебно кога станува збор за Spot ETF. Затоа што значењето на Spot ETF е огромно во криптосекторот. Зошто го велим ова? Затоа што криптосекторот моментално е ограничен на ритейл. Тоа се секојдневни луѓе и компании од помал калибар кои што немаат толку многу финанси за да можат да инвестираат. Значи, Spot ETF е практично дозвола да се тргува одредено добро или ресурс на државна менувачница. Зборуваме државна менувачница од типот на New York Stock Exchange, Chicago Stock Exchange и така натаму. И до овој момент, додека практично овие Spot ETFs не постоја, посебно првенствено за биткоин, значи едноставно немаше легален начин за големи институции и компании да купат и да држат било каков тип на крипто, да речем, капитал во оваа ситуација. Е сега, знаеме сите дека успешен беше Bitcoin Spot ETF, најдобар на сите времења, сруши сите потенцијални рекорди кои што постојат, но следниот беше Ethereum ETF. Е сега, знаете дека се уште не е одобрен, значи најновата вест и понатаму останува дека моментално до 8 јули треба повторно сите овие 8-9 апликанти да ги
достават своите S1 образци. Тоа е практично последниот дел од оваа процедура, по која што веќе имаме најава, а тоа е најавата од страна на... Значи, ова се оние специјалисти кои што работат буквално само тоа. Значи, ова се два специјалисти од Bloomberg, чие што работа буквално е тоа. Значи, да следат и да практично даваат проценки кога и каков би бил еден потенцијален exchange traded fund. Со тоа што овие двајца, да речем, кој што до сега, јас морам да кажам, до сега биле доста коректни, посебно кога стануваше збор за биткоин, предвидуваат дека ова ќе биде на 15 јули. Значи, практично, неделата од 15 јули, зборуваме денеска е сабота, недела од понеделник, па натаму се очекува ефективно да бидат прифатени овие S1 образци и Ethereum Spot ETF да се најде на берзите. Тоа е, ако мене прашувате, голема работа, иако на краток рок не може би не знаеме како се тоа би се случувало. Значи, ние направивме видео, тоа беше предходната недела, специалното неделно видео, каде што детално дадевме наша проценка на тоа што очекуваме за Ethereum Spot ETF, но би ви предложил да го погледнете тоа видео за повеќе детали, за да не должиме премногу овде. Идејата е дека краток рок не можеме да бидеме сигурни што би очекувале од Ethereum Spot ETF, но на долг рок сите знаеме ка тоа е крајно позитивно. Еве, прост пример, значи ова е вест од 10 јули, значи е стара само 3 дена, каде што 50 милиони долари вреден Ethereum е исцрпен од централизираните менувачици во само еден ден. Тоа се 16449 етериуми се купени од китови во само еден ден во исчекување на ова одобрување на Ethereum Spot ETF. И само што овие три работи сакам да ни кажам, пред да му дадам место на CryptoField, да ни кажа што мисли за сето ова, значи погледнете и сега, значи не е само тоа што го очекуваме ние генерално за тоа што има доста FOMO, Fear of Missing Out на пазарот. Туку погледнете, стейктите Ethereum е на all time high и гледаме дека уште од 2021 година практично од самиот мрж панаваме. Се повеќе и повеќе се зголемува количината на Ethereum кој што моментално е надвор од игра за тоа што е заклучен во стейк. Моментално е негде околу 32 или 33, значи е точно 33, значи буквално последниот ден беше 33 милиони етериуми се моментално под стейк. Тоа значи дека една третина, со оглед на фактот дека имаме само 120 милиони етериуми во циркулација, една третина од вкупната количина на етериум е заклучена во стейк. Тоа значи дека луѓето не планираат да ја продадат и истите очигледно чекаат долгорочно на цената на етериум. И уште еден многу битен чарт, а тоа е, погледнете и сами, значи ова е колку етериум моментално имаме достапен на централизирани менувачници. Значи, во далечната 2021 година, значи, погледнете, имало негде околу 32 милиони етериуми на централизираните менувачници. Од тогаш па наому без прекин паѓа и моментално е на all time low. Значи, ова е рекордно ниско ниво од моментално само 17 милиони 785 000 етериум на централизирани менувачници. Тоа ни покажува дека се повеќе интересот расте и дека се повеќе етериум излегува од пазарот и влегува во колд новчаници, односно истиот не планираат да го продадат. Многу битна работа која што мора исто така да напоменеме е инфлацијата на етериум. Односно, за разлика од останатите добра, зборуваме било каков тип на различни криптовалути, етериум е еден од уникатните кој што има дефлација. Нема инфлација, туку моментално е негативен. Односно, значи, сега во овој момент е минус 0,14% дефлационно средство. Што тоа значи? Тоа значи дека на годишно ниво со ова темпо се произведуваат 773.000 етериум, кој што е фиксно, но во исто време од трансакции кои што моментално ги процесираме во етериум блокченот, се горат околу 941.000 етериум, што значи дека нигде околу 200.000, грубо речено, етериум, на годишно ниво ние практично губиме од циркулациониот етериум кој што моментално го имаме. Така да тоа ни покажува дека неговата циркулациона вредност и понатаму се намалува. И ова верувам дека ќе се зголеми многу кога институциите ќе почнат да купуваат како да нема утре, а гледаме дека тоа постепено се случува. Е сега би го оставил ова ако сака да го преземе криптофил, тоа беше оприлика на кратко што имам да кажам за Ethereum Spot ETF, потоа ќе се префрлиме на алткоините. Амјут, имаше еден доста коментар минатиот пат на твоето видео и вика, баш ми е мило колку се дополнувате. Антонио е топ во теорија, нели? Значи, со геополитика на криптовалути, а Филип е топ во практика. И така е една добра врска тога.
Вака са, значи гледај се, значи со етериумов е многу луѓе треба да разберат заради тоа што зошто етериум е важен. Па заради тоа што повеќе од колку 60-70% од самите токени се врзани со етериум. Ако етериум оди нагоре, значи тоа може да биде тригер, нели? За да се постигне на Алкоин рали, што сите го чекаме од веќе година и пол, две, оти Алкоин се на дно. Јас ги потрошив сите денари, последен денар, последниме некој деној, и сега излегува еден нот, че зборувам после, са собирам пари, а еден нек не викам, кај ги собираш, да јас да собирам. И тоа ќе го кажам, кај ги собирам. А значи за Етериум работата е тоа што ако малку направиме зум аут, значи само размисли. Пред 2018 кога влегов јас во крипто, се зборуваше дека баш и вчера зедов еден майнер тука и се опругава ми прати некој артикол, нали, да прочитам и ми вика, гледај и вика тука што пишува, майнинг е лош за животната средина, за ова зона и читам 2019-2020, викам, имаш 4 години назад, сега викам сега е скоро различен, се свртија темите, сега е добар за зелената природа, нели, не троши веќе од струјата, туку е тоа го снема. Значи, каква манипулација, значи, ако направиме зум аут, Антонио, значи, денеска тоа го размислува пред видео, само ако направиме зум аут, пред неколку години сите го цапаја, го фрлаја биткоин. Значи, ако цакаја да го уништа биткоин и целата криптоиндустрија, тоа беше, че беше направено доста одамна. Немаше да постои, немаше да сме овде, че се зборувавме некои прилепски муавети. Е, сега, но ако малку направиш зум аут, ќе видиме дека ќе видиме дека всушност сето тука што се случува е нешто нашата иднина за криптовалутите. Значи, банки влегува внатре. Значи, имаме ETF апрувал на биткоин. Имаме етериум апрувал. Значи, сега само што ќе почне да се тредува за недела 2-3. Имаме Solana. Значи, гледај колку сме напред. Луѓе во селки не може да абсорбира таа информација во селки, заради тоа што е толку многу. Значи, заради тоа што е толку многу реално во овој момент, да ти кажам, и е нереално за да се абсорбира во нашата глава, во нашата информација. И така што јас мислам, се тоа што ти го кажа, мислам дека е само еден почеток на долгорочно одење нагоре, на скала, каде што нормално ќе се оди горе, ќе се оди долу, после ETF кога ќе почни, нема да сум изненаден ако најдем уште еден дип како биткоин, нели ETF пред кога почна имаше малку дип, но во глобала, значи ако зумираме аут, мислам дека во нагорна линија ќе одиме многу, значи тука не е финансиски совет, но според мене лично мислам дека сме само еден почеток, нема да се чудам биткоин да појди до 100-120 без проблеми илјади, етериум го гледаме на 10-12-15 илјади без проблеми, како што кажува што е deflationary, нали, дефлационен, кој што тоа многу малку токени го прават, затоа што и тоа сум многу љубител на Каспа исто така, а значи етериум, откако ги направи сите овие апдейт, што ги направи, знам дека се уште работа на многу други апдейтс, иако е бавен, се уште скап, значи, но не е толку скап колку што си мислиме, доста е повтино од пред 4 месеци, затоа што пушам да го користам во Yield Farming последниве неколку недели и имам доста добар успех заради тоа што етериум е, нели, она чейн каде што се сите whales, нели, ова китови како што ги викаме, нели, таму се сите пари и со сето тоа горење од сите транзакции на етериум, јас мислам дека имаше некоја проценка од околу процент до 2 на етериум може да се гореа на годишно ниво и сега како што викаш ти, сега сето ќе започни за многу кратко време кога ќе почне со, нели, со ETF и тоа, нели, buy sell кога ќе почнат сите тие транзакции, мислам дека ќе се достигне тој 1-2% и може би повеќе во одредени периоди, но во глобала замисли за 5-6 години да имаме едно 5-10-15% надолу од сите токени што се во циркулација, така што мислам сме на добар пат да одиме нагоре. Е, сега само се надополна на тебе, извини, една минута. Прва работа која што ја кажа, која што е сосема на место, затоа го става фова. Ти како збораш, јас ставам слики во позадина. Првата беше, како што знаете и сами, дека не постои до сега друг тип на циклус, освен циклусот во кој што оние кои што направиле профит во биткоин, оваа ситуација, како што кажа и сам станува збор за китовите, истиот во подоцнежниот дел од алткоин сезоната го префрлаат во етериум, па потоа го префрлаат во поголемите, зборуваме оние blue chip,
големи ларч капови и потоа дури влегува во се останато и зборуваме за обшта алткоин сезона. Второто што спомна во однос на биткоин майнинг, еве, погледнете, значи, на Google, ако запишете колку зелена енергија се користи моментално за биткоин майнинг, од 2019-2020 тоа е артикулот кога самиот Илон Маск го прогласи биткоин дека не е доволно зелен и забрани продажба на Тесла. Он практично го запра тој bull market на тој начин, значи катастрофа. Сега моментално од тој артикул од 2019-2020 сме стигнати до 54,5% од целиот майнинг на биткоин се прави со обновлива енергија, зелена. Така да и тоа веќе, како што каже и самиот Фил, отпаѓа од целата оваа играчка. Е, сега би сакал да се навратам многу битно на алткоин спот ETFs. Значи, сега би сакал само да погледнете на една минута како прво се менува еден класичен капиталистички ум од еден месец во друг, кога оние работи кои што ги тврдел веќе не се така. Ова е многу битно кога станува збор за алткоин спот ETFs. Прво мораме да напоменеме дека Solana ETFs е веќе сериозна работа. Зошто го велиме тоа? Затоа што овде ке имаме два од апликантите кои што веќе поседуваат Bitcoin Spot ETF, кои што следната недела ќе поседуваат Ethereum Spot ETF во Америка и кои што веќе аплицираат за Solana Spot ETF, а тоа е VanEck и 21Shares. Значи дека имаме сериозни институции кои што веќе се спремаат за алткоините да имаат свој Spot ETF. Сакам само да разберете зошто е ова толку клучно и зошто е ова толку битно. Значи, идејата на Майкл Селор беше дека само биткоин ќе има спот ETF и никој друг. Зошто е ова толку клучно? Без спот ETF, вие немате начин како да допрете до институционални пари. Со спот ETF, оваа криптовалута може да биде купена од банки, централни банки, државни органи, големи корпорации, меѓународни конгломерати, се останато. Без да дојдеме до спот ETF, алткоините ќе бидат само најобични алткоини криптовалути, иако има многу вредност, институциите легално не може да инвестираат во нив. Тоа што Solana би добила прв, без разлика дали е Solana, Chainlink, кој да е, Avalanche, XRP, идејата е да добие. Значи, кога биткоин доби свој спот ETF, сите веруваат дека тоа ќе се случи затоа што биткоин позади себе си нема компанија. Нема група на девелопери која што го развива, нема лик како Чарлс Хоскинс или Бутерин, или Gavin Wood. Тоа значи дека е многу лесно таков тип на децентрализирана криптовалута да добие свој спот ETF, затоа што многу наликува на ресурс како златото. Проблемот беше што никој не очекуваше дека Ethereum ќе добие свој спот ETF. Е, сега се враќаме на ono што сакам да ви го покажам. Значи, само на кратко. Ова е Майкл Селор, сите знаете, тоа е компанијата која што поседува најголема количина на биткоин во целиот свет. Да видиме што истиот кажа, пазете се, ова е пред 2 месеци, точно на 2 мај 2024 година. Што кажа пред 2 месеци, а што кажа пред 1 месец, сакам да ви кажам дека со овој пример, ќе сватите дека ниту централизираните оние традиционални финансии немаат појма што да очекуваат од криптосекторот. Толку многу голем потенцијал има. Слушнете. Bitcoin is the only crypto that's going to cross the chasm. You could see the writing on the wall when the spot ETF of Bitcoin was approved in January. By the end of May, you'll know that Ethereum is not going to be approved. And when Ethereum is not going to be approved, sometime this summer, it'll be very clear to everyone that Ethereum is deemed a crypto asset security, not a commodity. After that, you're going to see that Ethereum, BNB, Solana, Ripple, Cardano, everything down the stack, it's just a crypto asset security unregistered. Е, значи ова дека имаме класичен капиталист кој што накупил еден куп биткоин и него му одговара сите други да биде прогласени хартии за вредност и никој да не добие свој спот ETF. Така. Значи класичен капиталист, така. И сега шо вика? Вика, ке видите, вика, дека само биткоин ќе добие свој спот ETF, вика, сега во мај, вика, ќе го одбијат Ethereum спот ETF и сите останати, вика, ќе биде прогласени за хартии од вредност и никогаш нема да имаат свој спот ETF. Се случи сосема обратното. Моментално излезе CFTC, тоа е она комисија за ресурси, и кажа дека 70-80% од криптовалутите представуваат ресурси, а не хартија од вредност, и беше официјално одобрен Ethereum Spot ETF. Еден месец подоцна, точно, погледнете овде, на 25 мај, т.е. не е ни еден месец, 4 дена, се извинувам,
Значи, ово аз следваше 4 дена ползи. 21 до 25 май. Слушайте, што има да каже Майкъл Сейлор, кој што пред тоа зборуваше дека никогаш нема да има друг спот и тие после биткоин. Everybody's model. Yeah. It's like when things get political, you know, and this gets very political, then you just have to rethink all of your premises. And, you know, so here's what I think. I think 2 weeks before, the world looked like Bitcoin was going to be the only asset securitized and offered as a spot ETF by the Wall Street establishment, and it was going to spread as the one legitimate crypto asset. I think right now, the best expectation is the crypto asset class will be legitimized, supported by both parties. There's an industry, crypto is an asset class, there's an entire range of use cases, 24/7 digital. Е, се. Значи, како најдеш за неколку денови се менува еден капиталистички ум, е па добро се, ако веќе го одобриле Етериум, тоа сигурно ќе има и други алткоини. Оно што сакам да ви го кажам е, не верувајте на тоа што ви го кажуваат, гледајте што прават. Ваков тип на умови кои што пропагираат една работа, а прават друга, се многу чести во криптосферата и во финансиите, а ние влегуваме во големите води. И за крај, значи, ова е само последната работа, извини Фил, само сакав да го објаснам ова, за да, нели, да им кажам дека едноставно луѓето треба да бидат многу предпазливи кого слушаат и зошто слушаат. Значи, последното видео, само накратко, сега ако забеде нормално, се треба да се случи во тој момент. Значи, само сакам да ви пуштам што ние сме кажале на нашиот канал поточно за овој дел, кога станува збор за алткоини, се извинам, малко ми е бавен интернетот, не знам што му стана сега баш моментов. Нормално сега треба да помине реклама. Добро, што е работала сега? Значи, ние практично уште на 15 ноември, зборуваме предходната година, на нашиот канал објавивме дека Altcoin Spot ETF на било кој, без разлика дали е Solana, дали е Chainlink, дали е било кој друг, ќе биде практично оној момент каде што вие влегувате во институционална адаптација. Chainlink и Solana. Слушайте. Solana поради популярност, Chainlink поради на вистина енормна практичност на пазар. Е сега. На страна од тоа што биткоин максималистите имаат влажни слоништа дека нема да има други криптовалути покрај биткоин, ETF, Exchange Traded, се едината на секој голем проект кој ќе го најде своето место во глобалната адаптација на крипто сферата во светот. Односно, кога што сте, уште еднаш ќе напомнам, сето тоа што сме го знаеле досега за bull market можеме да го забравиме, затоа што сега веќе играме со големите дечки. Односно, тоа што го кажував јас е дека на крајот од денот сите оние квалитетни проекти кои што на вистина имаат технологија која што е потребна на светот, ќе си добијат свој спот ETF затоа што неминовно е големите корпорации да се замешаат во вакви проекти пред да ја завземат целата технолошка сцена. Тоа сакам да го кажам и ја погледнете ова, ние сме зборувале пред 8 месеци точно на 12 ноември. Пред Майкъл Сейлор, по или Фил? Да, супер, супер, супер. Тоа беше доста голема информација. А сега, значи, нема што друго да кажам тука. Јас сум согласен како Майкъл Сейлор се смени за неколку дена. Не, значи, како вика кај нас, со попо, не го гледај Шопрај, како беше? Не го слушај шо кажува. Не слушај шо кажува, гледа ги шо права. Така, тоа е главната дефиниција, дефинитивно. Може би сакаш да ни кажеш малку повеќе за твојата работа, Фил. Ја мислам дека ова е доста јасно. Да, ајде да спомнам. Имам многу работи. Да спомнам, че гледам... Словно. Еден, да видам кој бев тука на... Аха, тука сум, да, точно. Share screen. Да, ете така, се гледа, така? Супер. Да, јасно. Океј, значи, гледајте са, дечки. Има неколку работи. Денеска купив майнер, мислам, пред две недели купив еден майнер за прв пат, Jasmine майнер тука, и се обидувам да го, баш ова денеска, ова утро, се обидувам да направам сетап, ама нешто не ми оди. Нов сум со майнери и така да му пишам на дечки, ве молам, помагајте, ми треба помош, па чекам да ми одговара денеска, па ми треба некој кабел дом да земам. Како и да се, тоа е првото нешто, зедов вистински майнер. А ако некој е заинтересиран, кажете, имам доста добри контакти со голем попус. Второ нешто, јас во предходната емисија
кажав што правам и правам ел фармин нодови и сега еве еден вистински майнер, ама добро, тоа е малку на страна, ти ми е ново. Значи, целата моја работа е да се надобрадам преска на, на тоа што го кажав, од каде ќе правам, нели, да соберам некој динар кога кажав, и секој се чуди од каде ги собираш тие пари. Значи, тоа се вика yield farming. И исто нодови. Да се одам први на нод, на нодој, само да кажам нешто, дека има еден нов нод ID. Ако знам дека има доста луѓе заинтересирани, се вика Lumia. Значи, тоа е нодои се овие се дигитални нодои. Значи ги купуваш и ги чувате во вашиот волет и правите и правите токени секој ден во наредните 3, 4, 5, завис овој ќе плаќа 10 години, ама првите 3-4 најмногу плаќа. Значи овие се дигитални, ги купуваш и ништо друго не правиш. Затоа ги сакам, оти е екстремно пасивен приход. Имам видео за речиси секој нод, Lumia, обрнете малку внимание ако сте заинтересирани, направи видео пред точно вчера, некни, зависи кога го гледате ова видео, постирано на мојот канал. Исто има една доба, се вика Agent Layer, и тоа е доста сериозен нод. Значи, за овај Lumia, само да се надобра за овај токенов Orion, че се префрала во Lumia, вече ток самиот токен е вече пуштен на Binance Chain, на Coinbase и сите тие, нели, Tier 1 Exchange, така што е доста напред. Исто Agent Layer е доста добар, значи, не е тука, ништо не е финансиски совет, обрнете внимание, направите малку ресерч, видете што се случува и ова е доста добро, може да се обрне внимание, имам за секој подетално видео, да не објаснувам многу. Но тоа што сакам тука да го објаснам Антонио е следното. Гледате сега. Ако поите на DeFi Llama, значи тука ја скорицам некои различни tools, нели, алатки или веб страни каде што ми помагаат. Сега на DeFi Llama е една многу добра како research, нели, за добиваш доста добри информации за целото што за многу работи што се случува во крипто светот или посебно во DeFi светот. Ако видите сега, ако може да забележите дека доста во DeFi, нели, доста работите се движат нагоре. Што не е лошо, значи имаме трейдинг волумен, нели? Тука, нели, имаме, беше на највисоко, беше во 2021 некаде, крајот на декември, 165 билиони TVL, нели? А сега имаме од некаде околу 100 билиони, значи горе-долу сме на пола од тоа и нема да сум изненаден ако тоа стигне до горе-долу дупло, нели, до од ова сега, значи да го достигне новото ниво или all time high, заедно неколку месеци до година или две, кога ќе бидеме на оне bull peak. Ако друго обрнете внимание, сега ќе кажам за неколку пулој, тоа што јас правам, значи јас давам ликвидити, јас значи правам providing ликвидити, значи кога накратко објаснато што е тоа, кога некој ќе направи swap, нели, кога ќе купите Ethereum со USDC или кога BNB со некоја друга, нели, валута, со криптовалута, секогаш вие плаќате некој процент фи, значи секогаш имате некој мал данок. Епа тој данок се дели на сите тие што се market picker или што дават ликвидити, што произведени, што provide ликвидити, нели. Е сега, што осигуруваат ликвидити во самиот чейн. Значи, за да се направи една транзакција, нели, за да е успешна, треба да има ликвидити. Ако нема ликвидити, значи нема да може да се купи или да се продаде самиот токен. Затоа внимавајте, кога чујте на некои многу мали токени кои што немаат ликвидити, значи може да го купите, ама нема да може да го продадете или кога ќе го продавате или купувате, ќе биде со еден огромен процент на загуба. Е сега, одам за Антонио, ова е специјално за Антонио. Ова е сега на Solana. На Solana, значи, треба да изберете најдобрите DEX. Исто така, ако имате, ве молам, некои прашања за како да правите ликвидити, јас ви препорачав на моите видеа, се вика Crypto Lab Research. Инате, ако некој сака да започне, започнете од тука. Има бесплатна верзија, имам направен договор со тој дечко, има бесплатна верзија и стварно ви дава едукација од горе-долу сигурно 30 до 40 часа, значи степ-бај-степ цела едукација. Ако има тука не специјална офер за криптофил, ако некој сака да оди во платената, кажете дека криптофил ве прати, заради тоа што ќе добијате фидбек назад некој бонус. Значи, тоа е под секој мој видео, се вика Crypto Lab Research, има 2000 платени членови плюс 3000 бесплатно да учат да се едуцираш. Значи, ако сакаш да започнеш, тоа е вистинското место. И ако ништо не знаеш, таму ти објаснуваат од А до Ш. Значи, се е објаснато. Сега одам специјално за Антонио. Денес ќе направам едно малку research за, кажавме, за Орк. Посебно за Solana и Render. Гледайте сега.
на Radium, Radium и Orca се най-големите DEX, нали, Decentralized Exchange, кои ще се користат на Solana. Е, сега, Solana е доста добро и доста е познато, значи имаме Ethereum и после Ethereum най-добър, нали, chain се е Solana, сега е Base и сега вече гледаме Arbitrum, тук има доста много chains, нали, беше BNB, ама сега вече падна, нали, надолу, извини, BSC, нали, Binance Chain, да, ясно. Той малко падна надолу, после след това, що се случва, и тук на DeFi Llama може да видите къде има най-много пари. На първо место е Ethereum, къде що гледайте, само забележете глоба. Сега че зумирам тук, за да може да се забележи. Значи, чекай сега да го... Оп, зумирах малко повече. Гледайте сега колко е интересно. Гледайте колко се правят фи. То, що сакам да го видите, колко е... Откъде аз ги собирам тие пари. Е, така. Сега, от Ethereum, само на Ethereum Chain, в последните 24 часа... Айде, мърни се. Да. TV Volumen, само момент да го ресетирам на стотка. Да, имаме 2 милиони fees. Значи 2 милиони fees. Тие fees все в Ethereum Chain. Tron не го сметам. BSC Chain имаме 1.5 милиони в fees. В Solana, къде шо аз съм доста длабоко влезен, имаме 320 000. В Arbitrum имаме 1.3 милиони и така натам. Овие сите fees се добиват, ги добива сами от чейн за сите тие, що дават ликвидити и ги делат на сите нив равноправно. Исто така, нормално тие, кои ще го има той чейн или тие декс, вземат 1%. Но целта е, ако даваш нели ликвидити, ако правиш провайдинг ликвидити, значи ние вземаме дел от тие fees. Е сега, имаш concentrate liquidity pools, нали, концентрирани liquidity pools, къде що ти кажеш дека цената ќе биде помеѓу тая и тая цена, тука даваш твојот liquidity и кога цената ќе се движи помеѓу цена 10 до цена 20, вие секогаш добивате процент од тие fees. Ајде сега да дадеме лично пример, ќе ми кажем јас на Ethereum и после и ајде да почнеме за Антонио за Render. Гледайте сега, на Radium. Radium в овој момент имаме TVL, што е Total Value Locked, нели? Имаме 1 билион со Б. Значи, само на Radium имаме 1 билион. В овој момент, денеска, каде што го правим видеото, имаме малку, нали, spikes на маркет, имаме 1 билион трейдинг волумен. Ова беше 2-3 пред неколку недели. Замислете, 1 билион се купуваат и се продаваат транзакции на ден. Замислете колку пари се тоа. Тоа е ненормално. И сега одите тука и викате, чекай малко, дай аз да направам некој провайден ликвидити, нели, каде сакаш. И аз денеска го избрав за Антонио, Рендер и Солана. Зошто? Дали тоа што тука целиот мој Солана и Рендер го стави. Одиш тука на депозит и сега што викаш? Мислам, одите си правите малку TI и викате дека помеѓу таа и таа цена, а затоа што самата корелација на Рендер и Сол горе-долу во последните 90 дена се движат горе-долу заедно. Едни оди нагоре и едни оди надолу, малку Рендер излезе од таа корелација последниве две недели, што падна, заради тоа што нели го сменуваат иметот, нели од РНДР во Рендер и сите одат нели на Солана, ќе одат комплетно, веќе, ако имате некој Рендер, иначе на Етериум да го префилите треба на Солана, прочитайте во нивните нели нови постои и гледайте сега. Само за Солана, значи само за Солана и само за Рендер, имаме ликвидити од 900 000. Ама волумен е 1.2, значи ако волумен за 24 часа е повисок од ликвидити, ист или повисок, ние сме супер. И сега fees, тука има 3000 долари fees само за тој пул. И ако вие давите, примерно, ако вие тука кажете дека цената ќе се движи, нели, примерно, тоа е добро, 8% горе и 9% горе-долу, нели, значи горе-долу тоа е рейндж од околу 20%, нели, дека цената ќе се видиш во тој рейндж, нели, ќе се движи, вие ќе добивате во овој момент 369% APR за 24 часа. Тоа ти е 1% на ден. И аз средно добивам на Рендер и Солана во последниве неколку недели добивам околу 130 до 120, 130, 140%, нели, тоа е на годишно ниво. Значи, ова се смета на годишно ниво. Денеска волумено е малку повисок и одна скока повеќе. Кога волумено е понизок, тука може да доди 60%. Но средно, ако видите средно, јас добив, еве, видете, за последните 30 дена средно е 164% APR, нели? Значи тоа е на годишно ниво, да не се лажем. Значи тоа е исклучително многу. И сега што правам јас? Јас имам
две портфолија. Едно имаме за bull market портфолио, каде што ги си чувам, нели, не ги чепкам тие пари. Едно имам DeFi портфолио, каде што се обидувам да правам, нели, daily cash flow. И што правам? Си правам ликвидити на различни пулови и од тука си собирам пари секој ден cash flow. Дори спивам и дори сите ти работи. И сега големото прашање, што ако излезеш out of range? Ами ништо, правиш ребаланс или чекаш да се вратиш. Внимавајте, треба да ги научите тие работи да не се изгорите. Ако почнувате, секош почнете на Solana со 1, 2, 5, 10 долари и почнете да играте ден, 2, 3. Значи криптото е тука достане. Ако влегувате, гледате да влезете кога токенот е надолу и немој купувајте кога че е црвено. Продавајте кога е зелено. Тоа е златното правило, за жал, многу малку луѓе го прават тоа. Е сега, значи тоа е за Render и Sol. Гледате сега ќе ви покажам жив пример. Тоа е од мојот, нели, се гледа, тоа малку е црно, тука нема, нели, day vision, само на најдобро. Се гледа. Е, гледате, сега тука влегов на Ethereum. Ethereum и плати 6.5 долари да направам пул. Тоа е ден, тоа се вика defi.crystal.app. Внимавајте кој ќе го отворате, от има неколку лажни, како и секој DEX или секоја вебстрана, немој да го гуглате. Појдете директно од мојот YouTube или од некој од некаде, најдете го правилнио линк, за да појдете до таа страна, внимавајте. Исто користете, ве молам, Ledger или Hardware Wallet, мора да користите, значи некаков заштитник. Немој да користите само MetaMask или Rabi, јас не користам MetaMask, Rabi користам. Како и да, гледајте се. Тука проведов ликвидити, нели, ставив на WAT. Тоа е мим токен. Мим токен е многу ризично, но сакам ризик. WAT е еден мим токен, еве го, 20% денеска летна, супер, благодарам WAT, супер, yes, браво, напред. И сега, малку скен да се направи, и сега, гледате са, тука, тоа е, значи, директно на живо ви дадов ликвидити на 10 јули. Тоа е точно пред 3 дена. Значи 10-ти, 11-ти, 12-ти, 13-ти денес, како го снимаме тоа видео. Точно може да видите колку пари сум дал. Тука јас дадов total value 518 долари јас влегов. Со 518 ставив на WAT, нели, на WAT и на Ethereum. Зошто? Првин си купив токен, си го чувам во Bullback и тука ставам ликвидити. Значи целта е тука, немој да гледате, леле, цената се крена 50%, ама јас добив 10%. Значи тука вие да правите cash flow, разберете го тоа, тоа е cash flow. Гледате сега, ставив 518 долари во пред 4 дена. Денеска сето ми кошта 622. Јас во FII, јаве го тука, значи тоа е на живо. Направим 93 долари, значи 25 долари, тоа е 1763% APR правам во овој момент на година. 25 долари правам на ден, замислете. Значи тоа е луда работа. Значи, ова е ризично, ова е DeFi play, ве молам, имајте го тоа во предвид, само сакам да ви покажам што е возможно во DeFi свет. Јас сега ако сум задоволен, можам да се излезам, чао, пријатно. Значи внимавајте, мојот рейндж тука. Значи, ако појдов на Sol Surrender 10 и 10% горе и долу, тука на WAT, нели, на WAT со Ethereum ми е 250%. Зошто? Затоа што давам толку многу висок рейндж, за да ако цената на WAT појди 200% нагоре, ја се уште да правам фи, за да не мора да правам ребалансинг оти на Етериум. Ако правите ребаланс малку поскапо, не може да започнувате на Етериум, заради тоа што има малку повеќе фи. Солана фито е 10 центи, 5 центи. Ама или на Base е доста добар, Арбитрум исто е така ефтин, ако одите на Етериум, одете во сабота или во недела, каде што е најефтин или наутро на Сабале, македонско време, 4-5 часот. Најефтине, по 1 долар или 2. Е сега, тоа што сакам да ви покажам колку е возможно се. Е сега, тоа е од моја страна, накратко, што сакам да кажам тука, има многу, еве, еден само за Solana, да го избериме, Solana со, чекай да го истам тука, Solana со USDC, нечам јас да правам со стабилен, заради тоа што ако Solana се крени, ако едниот токен појди многу нагоре, тоа почнава, сето оди во твојот стейбл, нели, коин, затоа нечам, ама еве, гледајте, ако појдите, примерно, на Solana, и ако викате вие дека Solana ќе оди примерно нагоре, еве не знам, 7% и 8, и нема многу да пајдам надолу 5% или еве, нели? А вие ќе земате многу малку тука. Во овој момент, се околу 20%, 25%.
Разбирате, затоа е нечем, затоа што затоа сакам да ставам ликвидити во два, во два примерно рендер со Solana или примерно најуспешниот досега мене ми е PopCut со Solana. Антонио, ако не ти пречи, сега само јове да го спомнам и не, воопште, воопште, слободно покажи се што имаш. Чекај само, само момент, чекај сега. Вака, само да влезам тука и, и сега ќе видиш што се случува на нели на директно на на живо, тоа е од неколку дена, а тоа ми е точно за YouTube го, го направив тој пул, само сигурно ќе го растурам заради тоа што не можам да да обрнам внимание затоа што сум во многу пулови влезен и главата ми пука. Можам да замислам. Знаеш како е? Само да влезам сега еден момент влегувам да се поврзам и сега ќе видите ликвидити, добро портфолио. Да, орка е малку бавен, за жал, но, но што да правиме? Сега не е толку страшен. Чекаат 2 минути, верувај. Да, доста е бавен, за жал. Чекај само, чекај, не, тука јас, да, и ако имате, ако отварате некој значи веб страни, ве молам да си правите нели букмарк горе, за да може да секогаш да ви стојат истите тие страни и ве молам јак антивирус да имате, направи за тоа едно доста добро видео. Мислам што треба како да се заштитите антивирус и правите нонстоп нели чек, нели јас правам скенинг нели 2 до 3 пати на ден. Е, сега дочекаме да се отвори моето портфолио, што се надевам дека ќе се отвори, се повраза чумки. Орка е доста бавен за жал, но, но така работи и тоа е то. Само да видиме дали тука експлор... иначе стави дајде на, на ликвидити со PopCut, тоа е исто добар токен, што јас го сакам. Тоа е PopCut со Sol. Аха, добро, да, гледайте кој ќе користите да сте на, како се вика, Epic, софтвори, супер. Да имате, ако користите Orca или Radium, да имате VPN. Гледате сега, ставив $300 тука, пред не знам колку време, мислам дека пред 15 дена, точно денеска е 15 дена. $300 става во PopCut со Sol. PopCut беше доста висока цена, падна до 260 мојот пул, ама никогаш не го извадил. Значи, секогаш си стои тука, не направив ребаланс, мислам, ништо не направив, само го ставив и не се занимавам. Во мој момент имам направено, мој, после 15 дена, едната имам, мојот пул пак вреди $306, значи, од самиот пул јас сум добил $6 бонус плюс, но имам тука $40 pending fees, 20%, значи, 10-15, така нешто, 3-14%, значи за 15 дена, тоа ти е 1% на ден. Ако појдам тука на With So Soul, With So Soul веќе отипадна многу надолу, од $300 се 250, но имам $13 fees. Значи јас, иако да го чував WIF, нели, With So Soul, да го чував како With само, че имав $250, но во овај момент јас добив $13 бонус. Значи, се надевам да разбирате. И ту немам никаков ребаланс направено, тука чекам да се врати, но просто треба да направам малку ребаланс, за да почнам да земам фи. А тука тоа е еден доста добар пример со PopCut и Sol. Гледате колку е добро понекогаш Yield Farming. И да одговорам на прашањето што еден член ме прашал од каде ги собираш тие пари, ги собирам тие пари од тука. Сега ќе собирам тука тие пари, за да го купам следниот нот што излегува нели другата недела и од него ќе почнам да земам нели исто така пасивен приход по 2 до 3 недели кога ќе излезе не знам таму. И тоа е, значи тоа е мојата игра. Значи правиш кешфлоу, имаш секој ден кешфлоу за да ги искористиш тие да си купиш други токени, примерно од Антонио некој кој што ги кажува, мислам дека ти изборуваше за Ondo многу пред скоро, ако не се лажам Антонио. Да, Ondo, а и Ondo правам фарминг. Ondo е многу добар за фарминг, многу е добар исто. Ondo, после твоето видео, видов у ствари, немав ништо Ondo и чекав да падни под долар и го купив на 0.90 и нешто. И значи, тука, иначе на таја веб страна, што е Кристал, може да видите, нели, точно горе, еве го, веб со Ondo, горе-долу колку има волумен, колку се тие на Етериум, на Метериум, и може да видите колку пари може да заработите, нели, горе-долу, мислам, горе-долу. Еве сега гледај, ако подам на Ondo со 5-6, со 7% горе и 7% долу, ќе заработувам 110% APR. Јас заработувам горе-долу околу 110-100
проценти во последниве 7 дена, што е многу добро. Ова е на годишно ниво, да не се лажиме. А ако ги ставите парите на во банка, ќе заработите 8% на годишно ниво, само да даве по. Еден, научна фантастика 8%. Која е таа банка што дава 8%? Ја ќе ги ставам моите пари, еден, толку. Да, тоа е моја страна што сакам да споделам. Мислам дека доста дрвлам тука едно 15-20 минути. Не, супер. Значи, гледај, добро, извини. Ако се видиме во Прилеп, значи, сега ќе дојдеме и до тоа. Или ако сакаш, сега може да зборниме за Прилеп. За... Можеме, без никакво проблем, значи, можеме. Да, значи, со Антонио... Ако сега да го пуштам, е, лака. Да, точно, да, ете го, точно. Значи, планираме, здравие, Антонио пушти денеска еден пул, кај него тој ќе ви кажи, а јас пушчив кај македонците, значи има на македонска група, ве молам исто, бидете членој, сигурно повеќето од вас се и таму членови, каде што секој може да се каже што сака, си помагаме, нели, исто како кај Антонио во групата, секој може да се сподели што сака таму, и целта е денеска Антонио пушти пул, и колку се пријави Антонио за 20-30 минути, около 40, нели? Е, вака се, значи на почетокот имаше малку, но е сега ома ќе провериме. Значи, да се разбереме зошто е ова битно прво. Значи, оно што планираме да го направиме со CryptoFill е да организираме средба, односно митап во Прилеп. Веќе разговараме околу сала, но мораме да знаеме колку луѓе потенцијално би дошле и дали некој би дошол, за да знаеме дали воопшто има логика да се организира нешто вакво. Идејата е да го направиме на 31 август оваа година. И сега за сега во половите кои што ги имам на моите социјални мрежи, меѓу кои. Првиот е на нашата Facebook страна, каде што има 68 пријавени дека потенцијално би дошле до сега. Потоа имаме на комјунити тавот на YouTube, каде што имаме од 12, некои да речем 5-6 во ова, 7 да речем би биле овдека. И на Twitter од 8 потенцијално би дошле 7. Ке ве замолам. Сите кои што сакаат потенцијално да го организираме ова, уклучете се на овие гласања, за да имаме представа колку луѓе би дошле и да направиме ова да биде комотно за сите нас. Нема логика да организираме мала сала, а дојдат 500 луѓе и обратно. Нема логика да организираме 500 луѓе сала, а да дојдат 30 луѓе. Затоа ги замолам оние кои што навистина планираат да дојдат на овој ден. Значи, ќе се договориме околу време, ќе се договориме околу се останато, но мораме прво да знаеме колку потенцијално луѓе би дошле, за да можеме да го организираме ова. Идејата е, според тоа што го разговаравме со Фил, секој од нас потенцијално ќе има уште еден учесник за майнинг, значи ќе бидам јас, Фил и уште еден човек за майнинг, или Филип, како сакате, значи каде што по еден час упреге ќе разговараме на некои теми, кои што да речем се близки до оно што го работиме, например, јас ќе разговарам нешто околу крипто, геополитика и така натаму, потенцијално Фил ќе разговара нормално за yield, майнинг и човекот кој што ќе дојде потенцијално за майнинг ќе разговара конкретно за майнинг, односно нодови и майнери. Така да идејата е, на крајот да имаме и некои Q&A, каде што ќе може да прашате било кој прашање кој што ви интересираат, и потоа потенцијално да се упатиме негде на некоја вечера како група. Како и да, имајте го ово предвид, значи ова е само идеја сега за сега, зависи од вас дали ќе има доволно заинтересираност за, не заборавите сега дека Филип треба буквално од Англија да допатува до Македонија за ова, јас од Малта, но сакаме да организираме за македонската јавност, идејата е да не наплатиме ништо, значи ова ќе биде 0 евро по македонец како и вообичаено, каде што само сакаме да го споделиме нашето знаење и искуство со секој од вас во однос на сето оно што го работиме во крипто сектор. Ако сака нешто CryptoFill да надополни, па после можеме да преминеме на третиот дел. Значи, точно тоа, супер објасно, значи, накратко кажано, јас ќе најдам сала, јас и Антонио ќе ја покриваме салата, нели, внатре не очекувате чудо, значи, целта е да се видиме, да разговараме, да се запознаеме и да се споделиме покрегу нас, нели, се што може за да си помогнеме. Антонио ќе почне, нели, да разговара за се од неговата сфера на познавање, после јас ќе се вклучам еден час или час и пол, колку што не дава време. Целта е да биде од наутро, од 8 сато да имаме, нели, митап, од 9 да се почне до горе долу 1 часот. Салата сигурно ќе биде некаде во Марко Цепенко, во Прилеп, кој што ја знае, или во, ако за поголема, над 100 луѓе, а до 100 луѓе, со мислам дека веќе имаш околу 70 и нешто луѓе, што мислам дека ќе земиме помалата, почекаме, нели, 2 дена. Има една помала соба, извини,
соба Черечев, на полна сала. Тоа се вика кино сала, не прилеп тој кој што знае, тоа е околу 100-120 луѓе. Че ставаме еден проектор, нели, мислам, прожектор така иди, ќе објасниме накратко, ќе се запознаеме, че има внатре кафе, нели, кросанчи на тие работи, после ќе појдеме на еден ручек кој што сака достани, нели, за уште еден ручек, значи целта ни е да покриеме салата и внатре тие мали и ситни работи, а после секој ќе се го покрие својот ручек, нормално, и како што Антонио кажа, јас ќе доаѓам од Англија, тој ќе доаѓа од Малта, и мислам дека веќе, како што ми дојде на глава, дека имаме носилам 15 луѓе кои што заборев да му кажам, кои што сигурно ќе дојдат од моја страна, значи само да му спомнам, и мислам дека до крајот на другава недела Антонио веќе имаме бројки, и веќе јас само ќе уплатам за да ја земам салата, тоа ќе биде на 31-ви, и мислам, и тоа е тоа, нема што друго да се планира. Јасно. Како и да е, повеќе информации ќе добиете како на мојот канал, така и на канал на Криптофил, ќе ве држиме, значи, информирани, не се секирајте, ќе поразговараме потенцијално, еве да речеме, од моја страна од него, што поточно би сакале да слушате, кога веќе имаме по еден еден и половина час за зборување, но затоа потоа денеска можеме да се вратиме на третиот дел, ако не му смета на Криптофил, би сакал еден дел од ова да го покријам, околу ликвидациите на Германија и Малгокс, кои што се практично најголемиот фад моментално на пазарот. Може да почнам? Антонио, утре, извини, може да почнеш, аз одам само до ВЦ, може да почнеш и така сега. Немам проблем. Е, вака сега, за сите оние кои што гледат нашиот канал, ова сме го спомнали, но би сакал само да го надополнам уште една, затоа што имаме некои нови интересни информации, меѓу кои првата и најбитна е фактот дека и понатаму големите институции купуваат. Значи, мораме да забележиме дека спот ETF на биткоин и понатаму акумулира на пазарот. Односно, погледнете. Значи, ако погледнеме на Аполо, кој што е една од онаа страни кој што ги користиме за следење на пазарот, значи во целиот овој период, кога што цената стагнира и продолжува да паѓа, уште од самиот почеток на месецот, имаме енормно големи купување од страна на биткоин спот ETF. Тоа зборуваме оние најголеми 8-9 во Америка. И тоа, ако погледнеме на дневно ниво, погледнете. Значи, во почетокот на овој месец од 1 јули, иако имало два дена во кои што имало некој мал пад, генерално, нема ден кој што не е околу 100 милиони долари инвестирани во биткоин, каде што имаме и денови, каде што како 8 јули инвестирале 294 милиони долари. На 12 јули, тоа е вчера, 310 милиони долари биле инвестирани во биткоин спот ETF. Тоа ни покажува дека за целиот овој период, каде што имаме страф на пазар поради големите продавања, прво од страна на Германија, второ од страна на Malgox, големите играчи во оваа ситуација, не китовите, кои што и понатаму акумулираат, туку институциите кои што досега ги немавме како поддршка, сега се овде и акумулираат, и тоа гледаме, акумулираат активно и многу. Е сега, многу битна работа која што мораме да забележиме овдека е дека германската влада нема веќе што да продаде. Многу битно, значи покрај фактот дека имаме огромно купување од страна на институциите, сето оно што Германија моментално го продаде, беше купено од страна на овие институции. И официјално, значи во текот на вчерашниот ден, 12 јули, последната транша, последната количина од 3846 биткоини е продадена. Што значи дека оние 50 000 биткоини кои што германската влада ги имаше да ги продава, веќе ги нема. Односно, ова е официјалната нивна, значи ова е така речено блокчейн адресата која што следат будно луѓе, значи нема веќе ниту еден биткоин. Што значи дека германската влада веќе нема што да продава. Моментално најголемиот притисок врз цената на биткоин доаѓаше токму од оваа продажба на овие 50 000 биткоини кои што ги продаваше германската влада. Друга битна работа која што мора да забележиме. Malgox има вкупна количина од 140 000 биткоини кои што ќе бидат продадени на пазарот. Оваа количина моментално има некоја оприлика цена од 8,5 до 9 милиарди долари. Само да го покажам тоа каде што се наоѓа во самиот артикл. Само да видам каде беше. Е, 8,5 милиарди. Че сега, во зависи од тоа каква е цената, беше и 9, но идејата е дека од 8,5 до 9 милиарди долари е вредноста на овие 140 000 биткоини кои што Malgox, пропаднатата менувачица од 2014 година, ги поседуваше. Преку овие 6-5 менувачици кои што моментално ги доставуваат овие 140 000 биткоини до бившите кредитори, оние кои што ги
депонирале со овие биткоини во обменувачницата, веќе се доставени 2,7 милиарди. Тоа значи дека една третина од оваа количина која што ја поседува Mt. Gox е веќе доставена до луѓето кои што потенцијално би ја продали. Така, значи, овие пет минувачици кои што треба да ги достават овие 143 000 биткоини, веќе една третина од истите доставиле, а имаат 3 месеци. Официално до почетокот на, на октомври, сите овие биткоини треба да бидат доставени до нивните, така речено, собственици. Што значи дека големиот дел од продажбата не го очекуваме ние да биде во октомври, го очекуваме сега. Затоа што гледаме дека веќе една третина, и тоа рачунете, они почнаа на почетокот на месец, значи за 10 дена успеале една третина од овие 140 000 биткоини веќе да ја достават до луѓето кои што практично треба да ја поседуваат. Што значи дека ако има продажба, ако има притисок на продажба, истиот и понатаму ќе го очекуваме токму во овој почетен дел. И за крај, значи, оно што мораме да го забележиме, затоа што многу луѓето го забораваат, е фактот дека не е само Германија. И тоа Германија е едно од оние кои што има помала количина на биткоин. Оно што мораме да го забележиме е дека Америка моментално поседува 215 000 биткоин. Кина поседува 190 000 биткоини. Нормално ова се биткоини кои што се добиени од најразличен тип на апсења, нели, конфискувања поради пиратерија, не знам, илегални действија како и да е. Обединетото кралство поседува 61 000 биткоини. Германија веќе не поседува, Украина нормално нема да ги продаде, во секој случај кој продаде тоа веќе направено, што значи дека се уште постојат големи земји во оваа ситуација како Мурика, Кина и Мала Британија, кои што имаат солидна количина на биткоин, кои што понатаму може да предизвикаат пат на пазарот. Да се надеваме дека ќе дојде Трамп, затоа што истиот најави дека наместо да се продава биткоин ќе биде направена стратешка резерва, што е крајно позитивно за нас. Сега за сега Кина не изразила никаква желба за продажба на овие 190 000 биткоин кои што ги поседува. Тоа исто така од конфискување, тоа затоа што Кина беше најголемиот майнер на сите времиња, значи имаше 70% од хешрейт на биткоин. И Обединетото кралство 61 000, значи сакам да кажам дека се уште постојат големи ентитети во оваа ситуација држави кои што може да направат дамп. Се уште не е почнало, но само сакам да ви го дадам ова до знаење и само пред да дадам на Фил да проложи доколку има нешто да каже на оваа тема. Сето оно што Фил го објасни, Филип, значи го има кај нас како две основни видеа кои што би ви препорачал да ги погледнете. Со цел прво да научите што представува автоматизиран креатор на пазари, тоа што Филип го работи. Значи јас би ви препорачал прво да имате базични познавања, каде што ќе научите како функционира еден автоматизиран креатор на пазари на децентрализирани менувачици и што поточно представува арбитражно тргување. Ова се две видеа кои што може да ги најдете на нашата плейлиста за напреден курс на фундаментална и техничка анализа, каде што ќе имате представа што точно прави Филип, кои се позитивните и кои се негативните страни на ова што моментално потенцијално би можеле да го работите, затоа што на вистина е позитивно, на вистина има потенцијален профит, но морате да бидете свесни дека секоја инвестирање има и своји ризици и уште побитно, значи, ова е работа која што Филип ја работи полно работно време. Тоа е многу битна работа која што треба да ја забележиме. Значи, се е тоа супер јасна вистина, би препорачал тоа што го кажува Филип по големиот дел од вас да го погледнете и потенцијално да го пробате, доколку не пробате, не знаете дали потенцијално тоа е нешто за вас. Но, имајте во предвид дека Филип го работи ова полно работно време. По големиот дел од вас сте, да речам, хоби инвеститори. И доколку немате време да седите и да ги следите овие работи, кога станува збор за ваков тип на автоматизирани креатори на пазар, значи тоа е многу голем ризик со кој што потенцијално може да се снајдете. И уште еднаш ќе напоменам, значи страната на CryptoFil зборуваме неговиот YouTube канал ќе биде ставена во дескрипција на нашето видео. Пред да одлучите било што од ова што го прави он да го правите и вие, ќе ве замолам детално да ги погледнете неговите видеа, каде што он детално објаснува како тоа се прави. Значи, оно што го објаснуваше денеска беше само пример. Да видите како функционира, да видите кои се неговите позитивни работи, што до сега успеал да направи и како изгледа профит во оваа сфера. Но морате да разберете дека ништо не може да биде направено без едуцирање. Погледнете го неговиот материјал детално, пред да одлучите да влезете во ваков тип на трансакции, и како што каже и самиот, морам да го повторам јас, ова не е финансиски совет, ова е само наше искуство од криптопазар, кој што сакаме да ги споделиме со вас, како македонци, со цел да ви дадеме предност пред останатите кои што немаат од каде да ги добијат овие познавања.
Поели, Фил, мислам дека сакаш да споделиш твојот екран, како што можам да видам. Да, да, значи, Антонио, фала што се тоа што кажа, да се навратам за Mounting Box и за сето тоа продавам. Учува согласен со тебе се што кажуваш, и многу добра поента тоа што кажуваш за државите колку биткоин имаат, јас точно не знаев кој колку има, а денес зборуваме за Северна Кореја колку има, мислам, од како и од сите тие работи, тоа го нема. Кај што никој не знае. Никој не знае, сигурно има дупло повеќе од Америка, нема се да, мислам, горе-долу, не знам, никој не знае. А мислам дека Германија тоа што го направи сега лично, ти кажам, е толку голема глупост. Мислам да продаваш биткоин во овој момент, мислам, зашто да продаваш сега кога и на држава кој што не и требаат пари, кога можеш да продаваш биткоин на 200.000 и за неколку години. Мислам, логично. Да се навратам за тоа што го кажа за точно, да, значи learn to earn, значи научи, значи за се во животот е така, посебно во крипто и пред да влезеш да некој да земи биткоин или етериум, не е само поди земи, треба да научиш како да префрлиш пари, треба да научиш од каде, треба да научиш како се купува. Првото нешто што треба да научите е safety. Без safety нема ништо да правите, ако некој е буквално нов, ве молам safety. После тоа, значи ако има некој прашена, контактирајте ме нели, мајмунче криптофил 008, директно ми е тој мој Telegram, словно ме контактирайте, нели? Пишете ми DM, здраво Филип, јас сум тој и тој, нели? Знам дека сте македонски, ќе пишете на македонски, така да нема спамери, тоа е добро. И мило ми е на секој кој што можам да му помогнам, не очекувајте, нели, банани да пајгаат преку вечер од дрво, нели? Тоа не се случува. Мислам, тие примери што ви ги дадов се доста позитивни, многу негативни да ви дадам. Мислам, не е проблем, но сакам просто да ви кажам дека е возможно. Е сега, како што кажа Антонио, ве молам, едуцирајте се, чекор по чекор, јас тоа го работам доста долго, но први одзема многу време, а после тоа не одзема. Сега буквално можам слободно да си да летам некаде. Бев во Јапонија, Антонио, бев пред неколку месеци бев во Јапонија, на 17 дена ме немаше, и кога се вратив дома имав $1200 од ел фарминг, замисли. Имаше некои пулови аутофринч, некои внатре, и Сидоров имав $1200 направени профит. Замисли, значи одам некаде, се враќам, значи не користам јас крипто надвор со телефон, не користам крипто, тоа ми е златно правило, и се враќам тука или ај $200. Значи без разлика, значи портфолиото ти би одело горе-долу, јас сум зел ел фарм. Значи тоа беше она топ. Сега баш кога ќе идам Македонија, исто така, нема да користам ништо, ќе бидам отсутен две недели, и сигурно кога ќе се вратам, ќе имам како еден мал пейчек, нели? И тоа е тоа што сакам на сите да му помогнам да правите, нели, пасивен приход по еден или друг начин. Може да ли е тоа трейдинг, купи, продај, сите тие работи, тоа за мене не е, тоа е многу активно, ова е по-пасивно, откако ќе се едуцирате, откако ќе знаете што правите, каде што треба да одвоите доста време, почнете со многу малку, со долар, 2, 3, со 10 долари почнете, и точно ќе следите 1, 2, 3, 5, 10 пула, или, мислам, почнете со Лана, или Arbitrum, или Binance Chain, или Base, почнете да играте, видете како што е, ништо не е тука финансиски совет, и првин едукација. Толку од мене, Антонио, пак ќе се слушнеме сигурно за брзо, или пак ќе се видиме, мислам, наредно во прилеп за месец и пол. Точно. Уште еднаш, морам да напомена пред да завршиме со овој подкаст, значи јас искрено доста учам кога зборувам со криптофил, гледате, значи јас и он работиме во истата сфера, но има толку многу различни работи, каде што едноставно секој со секого се надополнува и има што да се научи од овие подкасти, затоа и уживам да ги правам со него. Се надам да ги направиме повеќе вакви нормално во иднина. Сега за сега се фокусираме на потенцијален митап. Значи 31 август, сега ќе напоменам, ова е само почеток, разговараме, се договараме, се што бараме од вас, ќе ве замолам, како на, само да видам точно како се викаше групата на, се извинам, на... Значи, имаме исто така поопуштено и на Крипто Македонија, тоа е онаа група на Телеграм, како и на сите наши социјални мрежи на Крипто Гемиџија. Гласајте со цел да видиме дали има доволно луѓе, која е бројката и да знаеме што понатаму правиме околу овој потенцијален мита. Така да уште еднаш му благодарам на Криптофил, се надевам дека ќе се видиме повторно на ваков тип на подкаст и нормално се гледаме во следното видео. Поздрав до сите гемиџији низ светот. Поздрави, се најдобро. Stay safe. Се најдобро, пријат.